Новата нормалност значи организирање на изборен процес согласно здравствените протоколи. Избори може да се организираат и да бидат 100% сигурни за здравјето на граѓаните. Ова го истакна на денешната пресконференција претседателот на Општинската организација на СДСМ во Гостивар, Драгољуб Филипоски. Како што со заштитни мерки ги извршувавме нашите секојдневни обврски, пазариме во маркетите или посетување банка, така со заштитни мерки можеме да го искористиме демократското право да гласаме на избори и да се обезбедиме функционално собрание и нова политичка влада. Институциите имаат капацитет на денот на гласањето да ги обезбедат сите превентивни мерки за целосна заштита на гласачите и на сите други учесници во изборниот процес. Истовремено, политичките партии имаат обврска и одговорност да водат одговорни кампањи без масовни собири, каде целосно ќе бидат запазени сите мерки и сите мерки на заштита. Филипоски рече дека борбата со коронавирусот треба да продолжи преку целосно почитување на мерките за лична заштита, што значи дека секојдневните обврски граѓаните треба да ги вршат согласно мерките. Носење заштитна опрема на лицето како маска или марама и држење соодветна дистанца од 2 метри веќе е задолжителна пракса во сите државни институции, но и во маркетите, банките, поштите, јавниот превоз. Зголемена употреба на дезинфекциони средства и зголемен степен на лична хигиена исто така е составен дел од нашето секојдневие. Овие основни мерки за заштита треба да бидат правило за кое не смееме да правиме исклучоци. Со почитување на овие мерки го штитиме нашето здравје, на оние околу нас, но и спречуваме натамошно ширење на вирусот. На пресконференцијата на СДСМ во Гостивар беше речено дека поддршката за медицинскиот персонал е неопходна и дека од граѓаните зависи дали ширењето на вирусот понатаму ќе се спречи или ќе дојде до влошување на состојбите.